Famous Cafe Bitola vi predstavuva. Во денешната емисија ќе ги дознаете најновите информации од светот на шоу-бизнисот, како и најновите модни трендови. Доделени MTV видео наградите. На доделувањето на MTV музичките видео награди во Лос Анджелес, Lady Gaga освои дури 8 награди, и тоа видео спотот за Bad Romance освои награда за видео на годината. Прогласен е за најдобро во категоријата за најдобар женски спот, најдобро поп видео, најдобра кореографија, монтажа и режија. Наградата за најдобра соработка и беше доделена за песната Телефон, која Lady Gaga сними заедно со Бионсе. Иначе, она што беше шокантно на доделувањето, беше облеката на Lady Gaga, т.е. незиниот фустан беше направен од животинско месо. Првото место за најмногу освоени MTV видео награди го држи Питер Габриел, кој 1987 освои 9 награди. На MTV доделувањето Eminem освои награда за најдобро видео во машка категорија и најдобро хип-хоп видео за песната Без страф. Вечерта на доделувањето настапија Линкин Парк, Ашер, Джастин Бибер и други. Актерот од Велс, кој долги години е на филмското платно, а голем дел од својата кариера го посветил и на филмските продукции, ладнокрвниот Ханибал, Антони Хопкинс. Роден 1937 година, дипломира на Кралскиот драмски коледж во Лондон. Прв настап во филм му е во поп-арт филмот «Белиот автобус», за пота да го игра Ричард Лавовско срце во Лавот во зима. На американското филмско платно се појавува со младиот Винстон, а исто така игра и на бродвејската театарска сцена со Еквис, која му носи неколку театарски награди. Игра во Андреј Роуз, Магија, Боунти, со фантастичниот филм кога јагињата ќе стивнат, каде го игра ликот на убиецот Ханибал, го освојува Оскарот за најдобра машка улога, како и статусот на холивудска звезда, кој статус е непроменен до ден денешен. Уште една оскаровска номинација доаѓа со Никсон, како и за филмот запознатиот сликар Пабло Пикасо во Surviving Picasso. Како татко игра во Зоро маскираниот одмазник, запознајте го Джо Блек, Инстинкт. Повторно го игра Ханибал во 2001 година, во стоимениот филм, како и во Red Dragon. Игра во комедијата Лошо друштво. На 25 септември ја добива својата звезда на тротарот на славните во Холивуд. Со Никол Кидман игра во Драги на душата, а потоа следуваат филмовите Доказ, Легенда за моторите, за која улога вели дека му е омилена, Вркалак, Кралот Лир. Првиот режиран филм на Хопкинс е Август по концептот на книгата од Чехов Вујко Вања. Првото сценарио му за филмот Slipstream, кој премиерно беше прикажен 2007 година. Хопкинс е вицински виртуоз на пијано. Во 1986 го објави синглот Далечна звезда. Денес ќе зборуваме за впечатливите пластични сатови, кои се им помеѓу женските, но и помеѓу машките славни личности. Ако не тежнеете кон класичниот или винтаж стилот, оваа сезона сигурно вниманието ви го привлекле големите пластични и гумени сатови. Најпопуларни се оние во бела боја, а после неа следуваат розовата, портокаловата, плавата, жолтата. Од светските дизајнери овие сладки бомбончиња ги имаат во своите колекции Майкл Курс и Дона Каран, а од познатите произведувачи на часовници најпознати се оние на Swatch, Nixon, Casio и Fossil. Неодоливите часовници ќе ги стакнете со едноставна облека во неутрална боја, а тие ќе ви го освежат вашиот стајлинг. Најновите папарацо фотки само за вас во следниот прилог. Пишувајте ни сугестии и предлози на zvezdi@tera.mk. Гледајте ги нашите емисии на tera.mk и бидете со нас утре во исто звездено време.
спонзорирано од Famous Cafe.